Ова спортисимо го започнуваме малку поинаку. Ќе го започнеме во спортската сала Тодор Александров во Велгошти. Имено, тука се одржува техничкиот семинар по тегфондо. Мој соговорник ќе биде тренерот на ХВА ранг ИТФ Лескоец, тегфондо клубот Марјанчо Лазаревски. Марјанчо, добре ви дојдовме и добре не дојдовте и вие во емисијата Спортисимо. Кажете ни, Марјанчо, што се случува токму овде денеска? Токму денеска во салата Тодор Александров Велгошти се одржува технички семинар за тегфондо ИТФ со професор сениор грандмастер Ким Ун Чол, црн појас 9-ти дан. Во светот има само 20 луѓе кои го носат тоа звање сениор грандмастер и ние имаме таа чест да учиме од еден од најдобрите во светот за тегфондо ИТФ. Марјанчо, кажете ми како вие започнавте да се занимавате со овај спорт? Другите, може би млади во тоа време го одбирале фудбалот или кошарката или некој друг спорт, вие започнавте со тегфондото. Кажете ми нешто за вашите почетоци. Значи секој во животот си го одбира својот спорт. Мене ме влечеа борачките вештини уште како дете, филмови со нинџи, со брусли, пораснавме со тие филмови и прва прилика кога имав да се запишам на во клуб со што се занимава со борачки вештини беше 92 година Климент Охриски. Тогаш се отвори првиот тегфондо клуб во Македонија, а после тоа 15 јули се отвори тегфондо клубот Кваранг ИТФ Лескоец. И од тогаш од 92 година до ден денес 25 години се активно се занимаваме со тегфондо ИТФ. Кажете ми, од каде идејата да отворите тегфондо клуб? Идејата беше што се запишавме во тегфондо клубот. Тренерот Поповски Саша беше во врвна форма која дојде од Хрватска и ни даде, значи тој ни беше најголемиот мотив, тогаш на сите турнири каде што ќе одеше беше прво место и ни се роди желбата и останавме достани на тоа поради тоа што ни даде тој најголем мотив. Кажете ми, колку време се занимавате со тегфондо? 25 години, ви кажав, од 1992 година. Марјанчо, кажете ми, што на најмладите вие му препорачувате? Јас им препорачувам на младите и на старите, на сите, значи да се занимаваат со спорт. Не е битно кој спорт, значи спортот пред се е здравје, дружење, дисциплина и боречките вештини посебно се добри и се надополнување со другите спортови, значи фудбал, тегфондо, кошарка, тегфондо, значи боречка вештина. Марјанчо, кажете ми колку членови имат ХВА ранг? ХВА ранг број околу 40 членови, околу 20 активни такмичари и другите рекреативци. Така, кажете ми нешто повеќе околу надпреварувањата на ХВА ранг? Околу надпреварувањата на ХВА ранг, ИТФ, можам да кажам дека сме доста активни на меѓународна сцена и ги одбираме исклучиво најдобрите и најквалитетните турнири во регионот и благодарение на нашиот генерален спонзор Pana Metal, кој е најзаслужен за нашите резултати, како што имате забележано, сме најактивни и имаме постигнато доста резултати. Во 2016 година бевме сведоци на неколку ваши надпреварувања, неколку ваши медали. Каде се и да започнавте и како помина за вас 2016 година? Можам да кажам дека 2016 година беше најуспешна година во нашето постоење. Повторно кажувам благодарение на нашиот генерален спонзор Pana Metal. Ја започнавме со кикбокс турнир во Прилеп, освоивме 3 сребрени медали, па Бачка Топола, Прњавор, Словачка, Лјубљана, Мали Зворник, па имавме летото заеднички тренинзи со гости од Словенија и од Србија, па есента, почетокот на септември, учествувавме на светско првенство во Андрија, Италија, па после тоа следува најаките турнири, за обично на есен се најаките турнири, а класа турнири, учествувавме Добој, Словенија зрече и Пловдив Бугарија Опен, кој тој како завршен турнир е и најак турнир, можам да кажам, и во Европа. Кажете ми, Маријан,
Какви се плановите за во 2017-та година? Што ХВ Ранг има зацртано за 2017-та година како спортски план? Како спортски план имаме зацртано, пошто прошлава година освоевме 90 медали, 20 златни, 27 сребрени и 43 бронзени медали и пехар за најдобар такмичар. А сега, пред неколку дена, исто така зајавахме пехар за најперспективен млад спортист на град Охрид. Па да имаме зацртано да зајавиме барем еден медал појте од ланската година и уште еден пехар плюс. Ако се може и повеќе. Спомнавте дека во 2016-та година некој од вашите надпреварувачи беа и на некој светски и европски надпреварувања. Можеме да позборуваме малку околу тие организации и кои од нив беше токму на тие надпреварувања? Учествувавме на светското првенство во Италија Андрија. За јуниори и ветерани ние учествувавме со еден представник, Александар Јовановски, носител на црн појас први дан. Учествуваше во две дисциплини, форми и спаринг борби. Во форми испана во прв круг, се такмичеше против представникот на Северна Кореја, од каде што потекнува овој спорт. И заслужено загуби, можам да кажам. Додека во борби во негова категорија до 69 килограми јуниори, во конкуренција од 37 такмичари, прв круг беше со Америка. Значи Америка, мислам, испадна од нашиот представник, што беше најголема радост, пошто сите знаеме кои се американците, Америка која е во сите спортови. Во осми на финале влезе со представникот од Велс. Малку имавме, мислам, судиите беа пристрасни, има и снимки. Значи на 10 секунди пред крајот на борбата Александар водеше, губеше со еден поен. На 3 секунди со удар со нога го падна на представникот од Велс и не добивме никаков поен и загубивме, за жал. Се надевавме на четврт финале, ама се надевавме другиот пат повеќе. Кажете ми колку девојките го сакаат овој спорт? Нели е малку груп овај спорт? Напротив, овај спорт е најдобриот аеробик. Значи, сите може да проверат на интернет кој спорт согорува најповеќе калории. Теквондото согорува најповеќе калории, пошто 80% се работи нога и многу треба енергија. Кај нас не е многу популарен. Кај женските, кај нас уште е... Има она мислење дека женско како ќе вежба машки спорт, додека надвор од Македонија на Балканот било каде, значи популацијата на женски членови во клубовите некаде е поголема него машки членови, што значи е многу популарен и кај женската популација. Така, спомнавме дека и женските и најмладите го сакаат овај спорт. Кажавме за 2017-та година какви се нашите спортски планови. Кажете ми, колкава е честа да дојдите еден ваков човек токму во нашиот град, кој е, нели, светски, рековте, признат во светот. Како тоа го направивте? Најголема чест е да одржиме семинар со човек од највисокиот ранг на ИТФ. Ако некој може да го погледне неговиот распоред на официјалната страница од Теквондо ИТФ, ќе види дека секој викенд е во различна земја. Значи, претходните викенди беше Франција, секогаш. Значи, тешко се добива термин. Ние имаме среќа, пошто тој е со седиште во Софија. И тој е најзаслужен, што Бугарија е една од најјаките репрезентации во светот за Теквондо ИТФ. И така добивме прилика да можеме да организираме семинар тука во Македонија, во Охрид. Така, рековте дека имат само двајца. Кој е вториот? Каде е вториот од нив двајца? Хван Хо Јонг. И тој се наоѓа во Европа. И тој е доста активен на семинари. Значи, исто и неговата агенда е набиена. Значи, тие се најдобрите двајца мајстори во светот, се сениор грандмастер Ким Ун Чол и сениор грандмастер Хван Хо Јонг. Гледаме како тука во спортската сала Тодор Александров, гледаме, сепак ќе се задржам малку и на женската популација. Колку женските, дали го сакаат спортот пред се? Рековме дека не е тежок,
не е како што имаме замислено, не е ни лесен, да, дека е најдобар аеробик. Дали го сакаат, едноставно, младите и женските, дали го сакаат спортот? Да, од почеток доаѓаат како со резерва, и штом почнат да тренираат активно, ефектот од тренирањето му е зголемува желбата за да тренираат понатака. Значи, самото тренирање, самиот ефект му е зголемува желбата, и ако имаат прилика да одат на турнири, ако дојат до тој степен, тогаш е уште поголема желбата, пошто после секој турнир има дружење, забава, нови запознавања, и желбата од секој турнир, од секој искуство се зголемува што повеќе, пошто тејквондото е како една голема фамилија низ цел свет. Кажете ми, како течат тренинзите во ХВА ранг ИТФ? Колку тренинзи пред се имате вие во текот на неделата или можеби? Редовни тренинзи имаме три пати неделно, понеделник, среда, петок од 8 часот до 9:30 часот на вечер. Редовни тренинзи зборувам, а доколку се спремаме за турнири, што сега ни почнува да преварувачка сезона, имаме скоро секој ден. Значи, тоа е по договор со членовите, како се слободни на школа, на работа, за да одработиме, значи, даваме максимум од наша страна за да постигнеме резултати, да ги оправдаме сите очекувања од нашите спонзори, од родителите, од нашите сограѓани, и наравно да ја представиме нашата држава максимално најдобро што можеме. Реков дека сега започнува надпреварувачкиот период. Каде точно ќе се надпреварувате? На крај, последниот викенд од февруари е А класа турнир во Бачка Топола, Србија. Ќе има сигурно на околу 500-600 такмичари, што ќе биде премногу голема конкуренција и ќе биде тешко да се дојде до медал. И тоа ни е тест да видиме како ја презимивме зимата. И на 12 март исто има Прњавор. Па почнуваат Европско, Ливерпул, Зворник, Лјубљана, Мали Зворник, па летото ќе паузираме. Мислам, ќе паузираме. Нема да паузираме, ќе тренираме, ама малко пуштено. И почеток на август, почнуваме средина на јули, почеток на август, стартуваме со припреми за светско првенство во Пјонгјанг, Северна Кореја. Се надеваме дека ќе успееме да одиме, барем со еден или двајца представници. И после одат најјаките есенски надпреварувања, па со Господ напред, ние по него се надеваме да одиме и да освоиме повеќе медали него прошлата година. Спомнавте многу меѓународни турнири. Кажете ми, како се финансирате освен од вашиот спонзор? Дали едно патување во Ливерпул сигурно коштат? Што како тие таму, како домајкини, добивате од таа страна, а што вие како трошок го покривате од ваша страна? Значи, јас повторно кажувам, благодарение на нашиот генерален спонзор, кој не финансира 100%, значи сите трошоци ни ги сносува нашиот генерален спонзор, и затоа сме посветени максимум да постигнеме резултати, да го оправдаваме, да ја оправдаме неговата помош. Секоја организација за европско, за светско, значи секој такмичар си плаќа котизација, си плаќа сместување, каде што има резервирано хотел организаторот, а организаторот е должен да обезбеди полпансион додека трае турнирот, обично недела дена траат европско и светско, за сите судии и VIP личности. Значи, бесплатен смештај во А класа категорија, хотел А класа категорија со 5 звезди и дневници. Бенефитите се за тие што се достигнати до тој степен да бидат меѓународни судии, и организаторот има обврска према нив. Се надевам дека и ние ќе имаме понатака меѓународни судии на некој европско, светско, и ќе почнеме да ги уживаме тие бенефиции. Дали Охрид како град домајкин може да организира, не мора да е тоа светско или европско првенство, некој меѓународен турнир, или дали веќе имате организирано такви турнири во минатото? Охрид има капацитет за меѓународен турнир, а за европско и за светско немаме спортска сала со таа големина.
стандардите не дозволуваат да организираме, а за меѓународен турнир имаме организирано 2012 година во Охрид. Значи имавме представници од Србија, од Бугарија, имаме и во минатото организирано така некои турнири. И се надеваме следната година да организираме еден добар, убав, значи масовен меѓународен турнир, значи се надевам и А-класа турнир. Тоа е во 2018-та година. Значи треба прво да се припремиме. Прво сакам да имаме една од најсилните екипи за кога ќе, ако организираме турнир, да се представиме најдобро како домаќини. Сепак ние треба да ја задоволиме и нашата публика, да има за кого да навива. Така. Баш ми е драго. Јас кога ја организирав оваа емисија, мојата замисла беше сепак на најмладите, да се посветам на најмладите и да испратиме една порака. Која би била, Маријанчо, твојата спортска порака према најмладите? Мојата спортска порака е да се занимаваат сите со спорт, независно кој спорт, било кој спорт, пошто кажав, спортот е здравје, спортот е дисциплина, спортот е дружење. Почитувани, во оваа емисија од Спортисимо ќе поразговараме малце и со неговите учесници на турнирите. Ќе имаме можност да се запознаеме со една девојка која учествуваше на неколку меѓународни турнири и секако со еден од најдобрите спортисти за град Охрид во минатата 2016 година. Следете не. Токму така. Со мене се Александар, Давид и Елена, надпреварувачи од ХВА ранг Лесковец, кои неколку турнири наназад добија огромни успеси. Со нив ќе позборувам малце повеќе околу нивните успеси и надпреварувања. Александар, добре ни дојде во Спортисимо. Добро ве најдов. Кажи ми, Александар, беше учесник на некој од светските првенства? Да, бев учесник на светското првенство во Андреј, Италија, 2016 година, кој што се одржа од 5 до 11 септември. Добро, како си помина таму, кажи ми? Па, ова беше прво светско првенство за мене и сум задоволен. Успеав да стигнам до осми на финалето. Во првата борба бев победник против Америка, а потоа во втората рунда изгубив против Велс, за накрај изгубив за еден поен. Несрекно си изгубил, ни кажа твојот тренер. Кажи ми, Александар, колку време тренираш? Јас тренирам околу 7,5 години. 7,5 години. Како се подготвуваш за едно светско првенство, кажи ми? За едно светско првенство се подготвувам скоро секој ден. На сабајле трчање, потоа два тренинзи. Уз денот и на вечер. Александар, ќе се вратиме пак на тебе во оваа емисија, ќе позборуваме малку сега со најмалиот овде. Кажи ми, како ја помина 2016 година на спортски план? Многу убаво. Што значи тоа? Те видовме на едно доделување на награди, на едно друго место, во Изминатово. Кажи ми како беше таму и како стигна до тие успеси? Па треба малку напор да се вложи ако сакаш да успееш. Кажи ми, Давид, ја доби наградата за најперспективен спортист во градот Охрид. Тоа е голема награда. Да. Освен тегфондото, дали Давид има некој друг спорт? Да, фудбал. Тренираш и фудбал и тегфондо? Зошто баш и фудбал и тегфондо? Па сакав да тренирам и двете. Колку време си ти во член во оваа во ХВА ранг ИТФ? Јас тренирам 2,5 години. 2,5 години. Да. Дали ќе продолжи со тренинзи и со се надеваме со големи успеси за тебе? Да. На кој меѓународен турнир Давид има учествување? Многу. На многу? Да. Дали можеш да се сетиш на некој бар? Бугарија, Словенија, Босна. Така. Освоја некој медал во Словенија? Да. Кој беше тој медал? Пехари, два медали. Браво. Давид, ти посакува многу успех и во идната 2017 година. Ке позборува малку со Елена. Елена, здраво. Здраво. Добре ни дојде во Спортисимо. Добре. Кажи ми, Елена, колку време тренираш? Тренирам околу 4 години. Така. Како женско, зошто не го одбра ракометот или кошарката или некој понежен спорт? Бидејќи тегвондото ми беше така поубаво.
Не е ова груп спорт, да? Не. Не. Кажи ми, Елена, каде се Елена си има надпреварувано? Се надпреварував на многу надпревари во различни земји. Во кои земји се си има надпреварувано, Елена? Бугарија, Словенија, Србија и други. Ке ни кажиш нешто повика за твоите успеси? До сега имам 5 први места, 1 второ место и 2 трети места. Каде се тото? Повеќето од првите места ги освоив Србија, а другите ги освоив во другите земји. Јас ви посакувам и на тројцата многу успех во 2017 година и се надевам дека следната емисија ќе ми дојдете со многу награди. Маријанчо, како за крај на ова спортисимо, би сакал твое гледање на тегфондото како спорт и што сепак ќе препорачате на вашите членови од ХВА ранг ИТАФА? Од нашите членови ќе препорачам работа, работа и само работа, за да се постигнат врвни резултати. И наравно се надевам дека во иднина ќе успееме да извадиме некој светски шампион од нашиот клуб или европски, да можеме да се гордееме. Почитувани, ова беше уште едно спортисимо. Со мојот вечерашен гостин Маријанчо Лазаревски, поразговаравме малку за тегфондото како спорт. Одблиску се надевам дека гледачите дознаа што е тоа тегфондо. Ако ви се допаднавме, гледајте ни следната недела.